Покрај многуте новини кои ги донесе новата влада, едно од најзабележителните е новиот начин на комуникација со јавноста преку социјалната мрежа Твитер. Да погледнеме дел од видеото кое го објави владиниот портпарол Миле Бошњаковски. Е точно 21 часот и 5 минути, што туку заврши 43-тата седница на Владата на Република Македонија. Имавме точно 159 точки на дневен ред. Издвојуваме дел од позначајните, а наскоро следува и соопштение за јавност. Откако Бошњаковски го објави горе прикажаното видео, по неговите чекори се појави и пиарот на владата, веднаш по завршување на 1345-тата владина седница. А какви одлуки беа донесени на истата, ќе видиме од видеото. Electric scooter, front light, back light, carbon frame, значи, чао. Немам што да кажам више, небитно е тоа. Добре дојдовте на местото каде што создаваме живот. Влада на РМ. Можам да ви кажам дека само што заврши 1345-тата комисиска седница, кај што се одлучува за закажување на седница, ама многу битни заклучоци се донесоа. Добро утро, министре. Шо добро утро, бе? Кај капело? Шо капело? Чекајте, што кофа да гледаш дека си имаме тука негде капе, шалив. Па што? Турбо сме сите, мислам, али не е битно. Значи, под број еден. Владата донесе одлука да ги спонзорира сите прволигашки кошаркарски клубови. Ме контате, така? Ама, не е тоа се. Значи, остави буџет за екологија и за еколошки катастрофи. Ме контате, така? Ние не сме само за спорт. И еко малце. Под број два, владата донесе одлука да ги промени цените во бифето и да стави новогодишни цени. Затоа, дечки, навалете. За 75 денари добивате кафе и цеден сок. Сеа не е од оние, не знам какви, ама окей. И уште една работа, значи сите што си дужите у бифето, да си ги вратите парите пред Нова година, луѓе работат за нешто. Не бидете, значи, идиоти. Дечки, што правите, кај идете со патики и со кондури доле? Значи, totally disrespectful се вие вчерашни. Значи, од так се вадам со вас, човече, ми се... Значи, ајде, молам да ги соблечете се и ќе продолжиме да снимаме. Може така? Значи, сега ве носам у најјаката просторија, значи, овдека мора некој од текот на денот да помине, значи, ова е просторија за затворени врати кај што се носат најбитните одлуки. Така, така, ВАО, вау! Значи, погледни го што се дешава, burn glass, значи, лудило, човече, лудило. Да не викам, лудило, многу еко. Солесно, колега. Фалемдерит, шо? Многу фин човек, значи, он е министер без ресор, цел ден го проаѓа тука у think tank-от, а кога сме више кај think tank-от, тој со мене. Значи, тука зад затворени врати се решава името, се решава такви ствари, ме разбираш? Сега ќе пробам да отворам. Океј, сори, не може однатре. Ме разбираш, мислам. Ќе мора да завршиме тука, пошто имам закажано од 2 на сквош сум и да не им откажам на луѓе, малце disrespectful. Ти текна? Тоа е, али, само за тебе уште нешто, така не снимаш више. Гледај. Значи, го види ти се сензор faucets. Значи, човече, најако ти се верува ли? Ја не можев да верувам првиот пат. Значи, хаос. Идеме?